Значи, како што реков, уште на самиот почеток, во врска со она што вчера што се случи во Скопје, победа на две кола пред крајот е младински шампион на Македонија. Ова се случува по наистина многу долго време, по 18 години. Ова е втор трофеј, титула државен шампион во младинска конкуренција и затоа големо возбудување беше и вчера, и овие денови, така ќе биде во врска со овој трофеј и овој пехар да се биде најдобар во држава, особено во фудбал, е голема вредност. А тука во студиото по тој повод ни е Христијан Јосифовски, аз предмалку реков, еден од најдобрите играчи на оваа екипа и неслучајно замени капитен. Христијан, добар ден, добро ни дојде во студиото и честитки за овој голем успех. Добар ден, добро ни, благодарам. Па, од вчера, кога го освоивте првото место, дефинитивно на две кола пред крајот, многумина се прашуваат зошто победа, баш победа е Првак, а не Вардар, а не Шкендија, која досега беше актуелен шампион во првенството, и сите други под победа. Што беше факторот или факторите кои придонесува победа оваа генерација да биде најдобра? Па, јас свака лично искрено најголемо значење клавам на љубовта и на друштвото помеѓу играчите и заедно со стручниот штаб. Сметам дека тоа е најбитно од се, но исто така голема работа беше нашата напорна работа, која што веќе 4 или 5 години работиме на тоа да бидеме шампиони. Ние од првата година се боревме токму за шампионската титула, но на крајот, кога е најбитно во младинската лига, баш тоа што награди Господ и станавме први. И главно сметам дека нашиот однос спрема фудбалот, спрема другарите, спрема екипата, спрема клубот, дека беше најбитен, но сепак и напорната работа. Значи, спомна едно заедништво, вие сте, да кажам, таква представа има како едно семејство. И од кога заедно вака играте? Сигурно не само во младинска конкуренција. Па заедно играме пред 4 или 5 години, кога. Значи уште од пионери? Од пионери, да. Од Петлиња, тоа Петлиња се викаше нашата лига, од кога не во клубот Филипп Победа? Чески. Да, во клубот Победа. Но не бевме сите играчи што сме денеска, не бевме тогаш. Дојдоа нови играчи од фудбалската школа Тони. Се оформи екипата и заедно напредував миста сакме дока што се сак. Дали имавте среќа да се погоди една цела генерација талентирани фудбалери на едно место собрани? Па, бидејќи да, не се случуваше предходно, многу генерации поминува од таа 2003-2004 година наваму и никако победа да се наметни како кандидат за висок пласман. Па едноставно добивме талентирани фудбалери, имавме и во школата, но сметам дека со напорната работа достасавме недалеку, поради тоа што талентот без напорна работа е ништо. И бидејќи ние стално сме имале успех како екипа заедно, а не како поединци, и тоа мислам дека најмногу не оддели од сите, достасаме до него. Од каде произлезе тоа да еден за друг гинете на теренов, тоа заедништво, како произлезе? Дали тоа беше совети на стручниве лица? Па, мислам дека е тоа другарството. Бидејќи само по себе си дојде? Само по себе си дојде, да. Бидејќи нашето другарство стаса до таков степен, за да можеме ние еден за друг да гиниме на терен. Да го ставиме срцето на терен. Пример, ако некој сгреши, другите да му помогнат. И никогаш, пример, не сме се расправали меѓу себе, туку сме обидувале на тој што греши да му помогнем. И од тука сметам дека сето тоа дојде. Јас следев многу надпревари овде тука на игралиштето во Прилеп со вештачка трева и се зачудив некои акции толку одеа течно како да гледам на телевизија некоја голема екипа. 15-20 додавања како Барселона да ја гледав и ме зачуди тоа како доаѓа, дали се увежбува тоа на тренинг? Па тоа е дело на Филип Мирчевски, нашиот тренер. Тој преку различни вежби, пас вежби, шаблони, сите тие акции ги увежбувавме, но
сепак колку и да се вежба, тоа мора да тоа иди со самите утакмици, бидејќи квалитетот на сите играчи е различен, секој има за на различна работа да извршува во секоја акција, некој гол дава, некој асистира, пример. И сето тоа дојде со вежбање и со уигрување неки бад. И со познавање се разбира на играчите. Обично се вели 90% работата, само 10% талентот. Меѓутоа, и без тие 10% не верувам дека нешто би се случило, бежи тоа гледам како на некоја куќа каде што има темел, па потоа надградба. А надградбата може да биде и некоја зграда од 20 ката. Како гледаш ти на талентов, како на работава тој соодност, дали го признаваш тоа дека 10 со 90? Па, мислам дека за поголем успеси дека треба поголем талент, дека не е само 10% талентот, дека може и повеќе треба да имаш талент за поголем успех да направиш, но сепак клучна е работата, ама се разбира, едното без другото не оди, не може. Кога ве гледам како да си викам, овие деца наистина се родени за фудбал. Вистински луѓе на вистинско место. Па искрено тоа не е случајно фудбалот најмногу да се сака. Па можеби тоа е во нас. Стално бил Прилеп најфудбалски град, од Прилеп стално излегувале добри играчи. Можеби ние дел од тоа го имаме во нас. Но сепак тоа така изгледа поради нашата работа, нашиот талент се разбира. Колку пати во неделата имавте тренинг да им пренесеме на една слика на слушателите и гледачите? Па, како изгледаше таа работа напорна? Тоа зависи кој период е од годината. Кога беше припремениот период, тренирафме по два пати во денот, третана и технички и тактички дел. А кога почна лигата, тоа што се намалува интензитетот, бидејќи имаме повеќе утакмици, многу утакмици игравме во среда и во сабота. Беше потешко и затоа поеднаш тренировавме во денот, но некогаш имавме паузи. Зависи. Ајде сега за она најпресното вчера дерби со Вардар, првиот и вториот на табелата, тоа е дерби како да играат Црвена Ѕвезда и Партизан, овде најблиску или Динамо Загреб со Хајдук и тие сега се сретна за викендот. Така овде налекуваше големо дерби и го добивте во Скопје 2:1. Победа која победувала со Вардар, кога било дерби порано, и во Прилеп било голем успех, а камоли во Скопје. Предпоставувам дека и психолошки се подготвивте за овој надпревар и така одигравте. Самиот надпревар имаше посебно значење за нас играчите, бидејќи игравме против нашиот најголем ривал, да речем, бидејќи 4 години се боревме ние и тие за титула. За утакмицата се спремавме цела недела, но не беше само таа недела, беше и секоја претходна недела, секоја претходна утакмица. Психички беше најбитно да се подготвиме, бидејќи има и притисок. Самата утакмица по себе носи притисок. Тоа е притисок е дека се игра во Скопје, дека Вардар е Вардар, сепак тие се голем клуб, но ние влеговме без некој поголем респект, влеговме да му докажеме кои треба наистина да бидат шампиони оваа година. И игравме мотивирано, храбро, борбено, со многу трчање и така ја добивме наградата. Уште 7 минута и 0-1 резултатов. Да. После 7-та минута исто така имавме уште една шанса. Не видов некоја снимка од голов или од головите, да кажеме како падна головите во 7-та минута 0-1. Првиот гол падна така што Филип Тодоровски се извлече, бидејќи тој игра лажна деветка. И го проигра неговиот играч Давид Ивановски, кој што со прекрасен удар го совлада голман од странична позиција. Тоа е во 7 минута, потоа домашниве Вардар сакаше да е израмен, но и победа имаше шанса за втор гол, но сепак прво полувреме 1-0. Првото полувреме искрено ни одговараше резултатот, но бевме подготвени на секаков притисок во второто полувреме, бидејќи Вардар е Вардар, никогаш не се откажува во 90 минути и затоа бевме спремни и за да изиграме уште подобро во второто полувреме, за да постигнеме уште гол и навистина тоа се ствари. Значи, рано постигнат гол во првото и пак рано во второто полувреме. Почетокот како да е најсилен за победа. Почетокот на првото и почетокот на второто. Дали тоа беше и тактички предвидено? Не беше баш тактички предвидено, знаете, фудбал е. Или некоја инспирација? Фудбал е
второто полувреме се очекуваше така да биде, бидејќи и ние очекувавме Вардар да се отвори, да игра по-офанзивно и така ја добивме шанса да. Така излезе и голот и го искористив. Значи првиот гол Давид Ивановски во седмата, вториот Филип Тодоровски во 56-та минута. Да. Каква беше акцијата? Акцијата за вториот гол беше од аут. Нашиот десен бек Мартин Талески ја заби топката и јас ја преглавив и стаса до Филип Тодоровски. После па тоа тој се избори за позиција и шутна фактички внатре во 16 метри. Има неколку играчи во нападот што можно опасни кога се доближуваат до 60-тикот или внатре во него, во екипава знаат како да реагираат со неколку потези да ја измамат противничката одбрана и така да се постигне гол. Острана изгледа многу лесно, но внатре сигурно не е така. Тоа се должи според мене на индивидуалниот квалитет од играчот, бидејќи секој играч има различни квалитети, но нив етем нивните квалитети му налагаат да прават такви работи, да се снајдат лесно во 16 метри за да може таков гол да постигнат. 2-0 водство, што понатаму како размислувавте дека има уште доста до крајот? Како да настапите против Вардар? Понатаму размислувавме дека никако не смеевме да се опуштиме, бидејќи еден гол можеше, ако примевме брз гол можеше одма се да се смени во играта и затоа останавме прибрани до крајот. Примивме еден несреќен гол, но тоа не смени многу, бидејќи беше прекратот и останавме сконцентрирани до самиот крај. Тоа е голот во 70-тата минута, го постигна овде гледам стрелец Никола Величковски, сигурно познат играч бејќи од Вардар. Да. Колку добро се познавате со Вардар, како екипи? Па, логично е, добро се познаваме, бидејќи играме заедно 4 години, но ете така, некои деца живееме. Значи, кога бевте пионери или кадети, исто така против ова генерација имавте натревање? Да. Сепак, со текот на времето се менуваат екипите, идат едни играчи, си одат други играчи, но тоа не менува, сепак ние имавме конкуренција со нив, така да се познаваме. Значи, издржавте до крајот, иако и исклучен играч имаше последните минути, Јако Петревски беше со црвен картон, втор жолт, но тоа беше и сосема на крајот, па можевте да издржите и со 10. Да, сепак, а тогаш моравме да се повлечиме понадат малце, бидејќи бевме со 10 играчи, издржавме и успеавме. И кога се видна судијава крај, каква е веселбава тоа? Сигурно не се доживува често пати. Тоа е чувство кое што не може да се опише со зборови. Едноставно е посебно нешто. Едноставно како овие 4 години да ги живеевме само до тој момент, кога разбравме дека сме веќе шампиони. Значи, по-добри од Вардар и меѓусебниот дуел, а и на гостински терен го победувате, иако овде беше 0-0, но таму се покажа на вистинското, на вистинската вредност. Инако, ако се споредат екипиве, победа и Вардар, тука што може да се направи во таа споредба? Што да се разликува? Споредба преку во овие две екипи, сличност е стилот на играта, бидејќи и ние сакаме, имаме таков стил сличен на игра, каде што пробуваме да играме фудбал, тие пробуваат да играат фудбал. Вардар стално бил познат по тие кратки пасови, акции, градење, игра од позади. Едноставно тука се нашите сличности, но разликата беше во тоа што ние повеќе сакавме и повеќе дадовме од нас. Значи, и тоа е битен фактор, некогаш желбата, желбата е многу битен. Да се даде максимумот или повеќе од тоа, да не кажам. Добро, значи, ја завршувате оваа сезона онака триумфално. Кој ви беше најтежок натпревар освен вчерашниот? Или повеќе тешки натпревари имаше? Искрено... Или пак, вака, дали може да биде тежок и оној натпревар ако се оцени противникот? Искрено, ќе ставам знак на натпреварот со Академија Пандев во гости, кои што ги добивме 4-3. Тоаш изигравме стварно многу добра утакмица. Самата утакмица беше, тежината на утакмицата беше голема и јас сметам дека таа беше едно од најташките. Сега за други не ми така ги опадеш. Исто Шкендија е тука при врвот и актуелен шампион
Шкендија. И Шкендија сигурно сакаше да одбрани титулата за ова првенство. Да, но тие при крајот на првенството испаднаа, да кажам, од трката за шампионската титула. Па затоа и таа утакмица беше тешка утакмица да се разбира дека во Тетово не е едноставно да се игра, но сепак мислам дека имавме потешки утакмици. Ние што ги следиме постојано овие натпревари ваши во првенство, ова првенство, добивме надеж дека можете да видите шампиони кога совладате Шкендија есента овде 1:0. Дали и вие добивте таков впечаток? Кога можеме со шампионот, зошто и не со сите други? Таа утакмица дадовме се од себе, ги победивме, но пак ќе кажам дека имавме потешки утакмици од нив. Мислам дека дома со таков впечаток добиваме кога ги играме гости, пример со Вардар, со Пандев, со Шкендија, колку дома, бидејќи дома стално сме биле на нивото на задачата и многу полесно сме ги добивале утакмиците колку во гости. Но ако се подсетам за тој натпревар со Шкендија, Шкендија толку беа разочарани по натпреварот. Имав средба со тие од стручниот штаб или управа, не знам. Неколку мина беа по натпреварот, толку беа разочарани. Вика, ние земаме играчи, ги плаќаме, не знам, сигурно се како професионалци таму безмалку тие, ако се младинска екипа. Толку се подготвувале за ова првенство и не може да се изначудат како можат да изгубат од победа. Бичи земаат играчи од Охрид, од Гостивар, од други град, од Скопје има. Епа некогаш не е доволно само да се земаат квалитетни играчи, треба и играта да биде уиграна. Тоа кај нас беше најголема предност. А тоаш имаа шанси доста тие од Шкендија сакаа да изравнат, но голманот беше на висина на задачата од победа. Да, морам да опафалам и Марко Марковски, кој што и вчера беше... Тој и вчера бранеше? Да, тој беше на висија на задачата и вчера, кој што имаше два подобри удари, кој што ги одбрани и ни помогна на висија премногу да ја добијам утакмицата. Еве, јас само сакам да ги прочитам сите овие што придонесува за овој успех. Марко Марковски го спомнавме, голман, потоа Виктор Јордановски, Михал Јакопетревски, спомнавме дека во 89-та минута доби црвен картон, втор жолт. Потоа Давид Ивановски го спомнавме како стрелец, Филип Тодоровски исто така стрелец, Леонардо Богдановски, Андреј Аризанковски, Мартин Талески, Христијан Попантовски, Давид Дебрешлиовски, ова е првата постава, а потоа во игра влегоа Давид Крстески, Симеон Миновски, Димитри Кочовски, тројца во игра, а треба да ги спомнеме овие што не влегоа, но се дел од победа, Стефан Алјаковски и Ѓорѓи Печејаревски Ацицки. Сигурно има уште некој овде што не настапи одсутен од екипава на вчерашниот дерби натпревар. Во главно тие сме играчите, но не настапи само Беки Малими, кој што на полусезона си замина. Еден од подобрите исто играчи беше. Да, тој не беше главен стрелец. Зошто замина тој? Одлучи дека треба да има повеќе минутажа во втора лига. И замина. А имаше право да игра уште за младинска екипа? Имаше право, да кон нас да доигра докрај, но тоа беше негова одлука. Сепак и тоа е дел од екипата, и колку што е наша заслуга, толку и него. Јас така гледам работите. Тој беше еден од најдобрите играчи и навистина без еден таков играч вие успеавте пак да бидете шампиони. Навистина еден одличен играч, го гледавме постојано и тој тука постојано беше во играта еден значаен фактор на играта на победа. А сега пролетва играше за братство од Житош. И морам да напоменам дека од братство од Житош дојдоа како се врати од позајмица Христијан Попантовски, Давид Добрешлиовски, кои што исто така ни помогнаа во екипата максимално. Да, јас значи спомнав за табелава дека победа е со 56 бода сега првак, а до крајот може да се освати 62 ако се совладаат овие противници сега со Нью Старс дома и на тој членец Македонија Ѓорѓо Петров во Скопје. А и без тие бодови победа пак шампион, значи
тука е вредноста на две кола пред крајот. Меѓутоа, што да кажеме, еве за Вардар, рековме, за Шкендија, актуелен шампион, и таа е под вас. Брегалница е четврто место сега за сега. И Брегалница штип како лесно да добивте, а четврто пласиране. Пак е дори и во штип на гости. Дори во штип. Брегалница бе наистина добар противник. Ние тогаш поведивме пак со брз гол и потоа со тактички игра успеавме да постигнеме уште еден и потоа се беше полесно. Колку и да пружеат и отворни е, додававме нашиот максимум и ги поведевме. Уште да ги спомнам од овие погоре пласирани Пелистер и Академија Пандев. Пелистер, како многу лесно оде да го добивте, првото полувреме беше 3-0, а потоа немаше голови, некако како да се задоволите. А можете уште повеќе со Пелистер? Тој период беше период кога игравме во среди и во сабота, повеќе вонредни кола имавме и бевме заморени и целта ни беше да можеме што повеќе да се одмараме. Но ние никако не ги подценивме противниците и сакавме работа да се завршиме во првото полувреме и излезе по плановите. Потоа со тие се плашеа да не му дадете, што се вика, 7-8 гола одека од Пелистер, меѓутоа те остана и со 3 гола. Да, но морам да напоменам, прифатли пораз. Морам да напоменам дека Пелистер оваа година имаше наистина добра екипа, бидејќи ги порази Вардар дома и ни помогна исто така за во нашето стојување. Да, а и уште Академија Пандев да ја спомнам, Академија Пандев исто така една позната, призната школа со едно име звучно. Академија Пандев беа добра екипа, беа исто така беа во борбата за титула, но не знам што се случи, втората полусезона некако го да попуштија. Може би неколку киксови со ред психички му влијаја, па сетото самото си има последици и сега до крајот да кажем, јас ги спомнав овие надпревари со Кул Здрави, со Нью Старс од Скопје и со Македонија Џорџе Петров во Скопје. Уште два меча. Тука како ќе најдете мотиви? Веќе сте шампиони. Мотивите се исто како и до сега, мораме да победиме. Ке одиме да победиме, бидејќи шампионите докрај се шампиони. Значи, најубаво би било и докрај да се победи. Докрај се победи, да, тоа е наша цел. Влегувате како фаворити со овие две екипи? Да, и со тоа што дека, со фактот дека ќе играме на градскиот стадион, со екипата Нью Старс, ќе биде уште поголема поддршката од нашите навивачи и... Дали е одлучено, да, одредено кога ќе се одиде тој натпревар? Сите прашуваат, сакаат да присуствуваат на стадионот? Да, стадион? Одлучено официјално во 18:30 се игра во среда на градски стадион. Среда, значи по два дена? По два дена. Во 17 часот да присуствуваат и 30. Добро и со време нека дојдат на стадион. Значи да го видат надинскиот тим, оние што досега не го виделе, во најдобро издание и чинам дека е време и да се додели пехарот тогаш. Да, тогаш официјално ќе биде пехарот. Значи една свечена прилика, една церемонија сигурно да се крене тој пехар. Значи покрај она што се случи со Пекчево на синеотскиот тим, се едно повторување на таа атмосфера, една еуфорија сигурно е потребно и публиката да го види овој кадар играчки кој е ветувачки и многумина од тука сигурно ќе заминат во сениорскиот тим на победа. Што мислиш околу тоа, околу таа преселба на младинците во сениорскиот тим? Па искрено верувам дека треба поголем дел од играчите да бидат со сениорскиот тим, бидејќи се гледа квалитетот на играчите. Тие имаат квалитети за да можат да ја помогнат на победа, да стаса каде што сите сакаат, на врвот да биде победа. И во првата лига се разбира да биде во врвот и сметам дека дел од играчите, поголем дел од играчите дека ќе бидат во сениорскиот тим и дека заслужуваат. Дали чувствувате дека можете да се снајдете таму сега? Едно е дека се сениорски тим, значи, но друга средина, а друго е
И новото е што победа е во првата лига, она највисок ранг. Чувствувате дека можете со вашата вредност, со вашите квалитети да бидете дел од оваа екипа на победа? Јас искрено верувам во квалитетот на моите соиграчи и сметам дека секој играч од мојата екипа има квалитет за да игра за победа, па и во првата лига. Но сепак треба одреден дел од искуството да се добија, но искуството се добива само со играње на такмици и нормално е дека се повеќе и повеќе треба да добиваат ланите играчи минутажа за да излезе нивниот квалитет, да излезе на видалење. А колку е добро еден клуб да има своја младинска школа, постојано да црпи играчи од сопствените редови, а не само да оди да купува, да пазари. Сега знаеме како е пазарот фудбалски, многу скапи се трансферите. Колку подобри играчи, толку повеќе пари. Па политиката на некој клуб за создава млади играчи, прво пред се за во домашниот клуб, па потоа за да може да ги евентуално да ги продаде и да заработи од нив, ја мислам дека е најдобро, дека е најдобро така, подобро отколку да се земат други играчи, бидејќи тоа е поубаво и за играчите е подобро и за клубот веројатно може да би било подобро. А ти веќе имаш настапувано со сениорскиот тим во втора лига, исто и на претходните средби. Се сеќавам на Могила, мислам дека беше на преворот, каде што постигна еден одличен гол на пријателски надпревар. Да, тоа беше лани летото, како што помнам. Тоа беше беа подготовките за почнување на сезоната. Игравме првата утакмица. Да, прв пријателски надпревар беше на Могила и ја го постигнав првиот гол. Ама одличен гол и сите прашува кој е ова ново дете во победа што се појави. Тоа беше некаде од 18-20 на метри надвор од 16. Да, тоа беше одличен удар во левата страна. Дали често така реагираш пред 16 метри? Па, немам некоја навика да постигам голови, да шутирам. Зависи од ситуацијата? Зависи од ситуацијата. Јас имам, мојата задача е повеќе да подавам, бидејќи сум виден играч, но се случувало да постигнувам добри голови од подалеку. Инаку да ги запознаеме, еве тие што помалку те познаваат, како почна со фудбалот, како дојде до ова ниво? Започнав на 12 години во Победа. Директно се запишав во Победа, тогаш се отвори младинската школа. Па и до сега целиот живот сум го поминал во Победа. Целата фудбалска кариера. Така. И не си изгрешил сигурно. Не си изгрешил. Кои ти беа тренери од тогаш па до сега? Прво ми беше тренер Рубин, па потоа Рубин Трајковски, па потоа дојде Филип Мирчевски и од тогаш веќе 6 години мислам дека заедно сработува. Добро, сега да ми кажеш за твојот престој во странство нешто. Слушнав дека во Италија имаш поедено во некој камп или нешто слично или некој надпревари. Исто така и во Шпанија. Зашто се станува збор? Па точно пред една година бев повикан од Джовани Римини Академи. Тоа е италијанска. Како дојде повикот? Повикот дојде така што имав најте хайлайт како што прават сите фудбалери, имав јас така направено и тие ме контактираа мене. Тоа беше објавено, тие ме контактираа мене и се договоривме за условите и така дојде до меѓусебна соработка за да можам да одам јас таму. Колку време престојуваш? Па бев 2 недели во Италија и 2 недели во Шпанија. Припремите беа во Италија, додека утакмиците се играа во Шпанија. И што се случи прво во Италија? Во Италија главно се работеше тактички и технички дел со тренерите. Се спремавме фактички за утакмиците. Откаде имаше таму присутни фудбалери? Па таму присутни фудбалери имаше од целиот свет, имаше најмногу беа од Италија. Имаше исто така и од Африка играчи. Само од Балканот мислам дека само јас бев. Не ми текна тоа. И само тренинзи имаше и пријателски натпревари? Во Италија беа само тренинзите. Додека во Шпанија се играа сите натпревари. И како можеш да ги споредиш тие тренинзи со одешните? Има некоја сличност? Или пак разлика? Има разлика. Се разбира, таму е на многу поинакво ниво, фудбалот се е поразвиено. Поинако го сваќаат? Поинако го сваќаат, да. Но мислам дека и ние, нашата екипа, 2003-та, дека играме еден модерен фудбал и може да се спореди слободно со
со таквите величини како што се италијанските пример. На што ти предност му даваат на трчањето, на физичката подготвеност или на тактичко-техничката? На физичката подготвеност, повеќе би рекол дека даваат. Значи тоа е западен. Да. Западно гледање на фудбал, да, тоа што е италијанско. Она е тотален фудбал. Таму не признаваат ако играч многу не трча, а се знае со топката. Тие повеќе сакаат сметат трабо... дека не е вреден многу, така? Да. И после ми кажуваш дека појде во Шпанија, што таму се случуваше на тие надпревари? Таму игравме со Ленинската школа на Барселона, со Еспањол, со исто така беа Джиронја и ред други. Игравме 5 или 6 утакмици. И тоа едно беше навистина прекрасно искуство. Многу силни противници, ми кажуваш? Силни противници, навистина... Како на човек таму да собери сила за да му се спротивстави? Навистина на многу подруго ниво, многу подруго чувство. Терените, да не разговараме какви се или стадионите, објектите. Терените навистина беа премногу добри. Игравме со Барселона, игравме на познатиот тренинг камп од Барселона Јохан Кројф. Таму во еден таков има може 15 стадиони, теретани и ред други работи кои што помагаат едноставно за да се подобри фудбалот. И како поминавте таму? Таму сигурно тие беа фаворити. Тие нормално, тие беа фаворити бидејќи се гледаше разликата во квалитетот. Тие беа по-квалитетни од нас. И така. Ама искуството си е искуство, сигурно. Ако не играш против подобар, не можеш да земиш ништо да. Да. Имаше многу, имаше многу работи од кои што можеш да се научи пред се во играта, бидејќи логично нивните школи се многу подобри од нашите. Добро, слушав дека си сретнал некој тренер таму, го тренирал Марадона. Вистина ли е тоа? Па да, кондиционниот тренер во мојата кибаска што ве бе порано, пред не знам колку години, имал со работка со Марадона. Па сигурно кога Марадона бил фудбалер, да. Тој играше до 94-та, значи тоа е многу годам. Да, тренерот беше, не знам, не можам да кажам прилика колку, ама беше постар. Да, да, поминало многу време. И што се виде во неговата работа, имаше некоја специфика? Се јас не можев да запримјатам бидејќи не можам да ги разберам тие некои работи, но се почувствував на самиот себе си. Разликата. Ја почувствував. Значи сепак тие се средини каде што фудбалот е толку развиен што може секогаш нешто да се научи. Овие топ 5 држави во Европа, почнувајќи од Англија, премиер лигата, па Шпанија, Германија, Франција, а тука секако Италија. Некојаш Италија беше и број 1 во фудбалот. Токму од времето на Марадона кој го спомнавме. Добро, Христијан, многу работи кажавме. Сега да се вратиме на твојава кариера. Како замислуваш по завршувањето на ова првенство? Дали ќе можеш да учествуваш во ова спомнавме лига на шампиони? И тоа е многу значен настан за фудбалов, не само прилеп и за Македонија, која представувате држава. Што ќе се случи со ова генерација до тој надпревар? Па, летово ќе има подготовки, сигурно нормално за тие надпревари, бидејќи значат многу, се на многу поинакво ниво. И верувам дека екипата ќе се подготви максимално. Сега, за мене лично, не знам искрено како ќе биде, бидејќи има некои правила за таа лига. Може би ќе имам право настап, а може би не, тоа ќе биде понатаму. Треба да каже некој од клубот што е задолжен за тоа. Добро, во ред, меѓутоа победа сигурно ќе настапи без разлика во каков состав. Лани Шкендија играше со Хајдук Сплит, исто така едни многу интересни надпревари и таа школа призната, школа од Сплит. Да. Можно е да падне некој таков противник. Можно е да падне таков противник, но можно и многу подобар противник да падне од нив, бидејќи баш гледав листа кои лани настапувале, имаше навистина многу добри екипи со европски квалитет. Во секој случај, ако и на стадион се игра, бидејќи се два надпревара, еден на гости, еден дома, ако се игра и во Прилеп, а си викам дека ќе може бидејќи Прилепскиот стадион е до некој ниво
дотерен, ако се игра, тогаш сигурно ќе биде полно со публика. Сака оваа публика да гледа такви надпревари. Па се надевам искрено дека ќе се игра на градскиот стадион во Прилеп, бидејќи тоа е нашиот храм. Се и многу е поинако да се игра тука пред нашата публика, кој што исто и јас исто така верувам дека ќе дојде во многу голем број за да не подржи. Дали веќе тренировте на стадионов тука? Да, одржавме неколку тренинзи минатата недела тука, со оглед на тоа дека следната утакмица ќе играме тука, па сакавме да се навикнеме. Може би пожелно тука да играте и на превари во текот на првенството, не само сега кога ја обезбедивте титулата. Почесто и да тренирате тука, па може би и со сениорскиот тим, бидејќи веќе сте вие на тој чекор кон сениорскиот тим, и повеќе пати да играте пред публика, да така амбиентот да го почувствувате. Да, тоа би било идеално. Ако има такви можности. Тоа би било идеално, но сепак термините некогаш се погаѓаше да биде во изден првата екипа да игра со новинската екипа и немаше услови за да се игра таму. Но ние играфе на штачка. Спомнавме Лига на шампиони, еве од соседството да дојдат овие звучни имиња во жепката да падне некој како Црвена звезда на пример, би било многу добро. Бидејќи ние не гледаме тука само резултатски да го поминиме противникот, нас не е важно да учествуваме како шампиони и да во тие надпревари сигурно се добива искуство. Еве со Црвена звезда одигравте пријателски надпревар во Охрид. Да, одигравме. Сметам дека кој да биде противникот, дека треба ние да имаме менталитет поинаков за да направиме нешто, за да победиме, не колку само да учествуваме, бидејќи само со такво размислување може да се постигне нешто. Значи тоа сега во Македонија тоа важеше, македонскиот менталитет беше тој да првенствено да се учествува, а ако се победи тоа нешто беше плюс. Но сега ве гледам и во репутацијата за не сака сам да учествува, туку ја победува Италија. Како гледаш на ти на овие надпревари? Па на тие надпревари или на македонскиот фудбал? Најбитни се амбициите, каков ќе биде пристапот до утакмицата. И нормално е тоа дека со сменување на такво размислување дека ќе има многу поголеми предности. Истото го видовме со репрезентацијата кој што ги победи Италија, еден светски гигант. Значи се во психологијата тука. Па, од тука тргнува. Од тука се тргнува. Ако веруваме во нешто, можеме да го стварим нештото. Добро, Христијан, ти благодарам за учеството. Значи, ги повикуваме сите љубители на фудбалот в среда во 17:30 да ја видат победа, шампионската победа во младинска конкуренција. Се надевам дека ќе дојдат во голем број за да не поддржат. Ти благодарам за учеството во нашата емисија и понатаму да се слушнеме и да се видиме овде во студио. Ви благодарам и вас. Поздрав. Поздрав. Get the night I'm